Добар ден и добро дојдовте во пресцентарот на Фронтот за демократска Македонија, ПРОДЕМ. Денешната пресконференција има за цел, помеѓу другото, и да објави дека Фронтот за демократска Македонија, ПРОДЕМ, конечно го доби решението од Централниот регистер на Република Македонија. После многу перипетии и одложувања, сепак дојдовме до решението и можеме официјално и да отпочнеме со активности на политичката сцена во Република Македонија. Овде со нас е еден дел од основачите и иницијаторите на Фронтот за демократска Македонија. И една од главните цели за која ја свикавме оваа пресконференција е да ги најавиме нашите програмски цели, кои што ќе ослика визијата на Фронтот за демократска Македонија за идниот развој на Република Македонија, но и да осликаме актуелната обштествено-политичка ситуација во Република Македонија и да дадеме определени наши видувања. Сите ние знаеме дека Република Македонија, поготово во последнава декада, сериозно назадува во демократскиот капацитет на државата. И тоа не е ништо ново. Сите добро знаеме дека владењето на правото е узурпирано, дека изместена оската на подобата на власта, дека владата, собранието и судството се комплетно узурпирани во контекст на компонентата подоба на власта. Исто така знаеме дека ниското ниво на демократскиот капацитет на државата влие врз узурпирање на човековите права, меѓу кои што највисокото право на лична среќа е целосно узурпирано, а потврда за тоа е што една цела генерација на млади и образовани луѓе ја напуштија Република Македонија, што е трагедија која што ќе има сериозен одраз врз идните перспективи и развојот на државата и на општеството во целина. Но исто така и сетот на слободи е целосно урнисан. Вие медиумите добро знаете дека медиумските слободи готови да ги нема, дека медиумите се подјармени. Економските слободи, исто така, малите и средни предпријатија се подјармени, се соочени со сериозен и страшен притисок од страна на државата, но и сериозните крупни бизниси се постојано подложени на рекет од страна на политичките водства во изминативе години. Сето ова сите ние добро го знаеме, но уште една потврда стигна викендов од една реномирана научно-истражувачка институција во меѓународни рамки GFI, Global Financial Integrity, чие што извештај и викендов беше објавен, каде што се заклучи дека во земјите во развој, поготово во југоисточна Европа, некаде околу 6,5% од бруто домашниот производ на ниво на регионот се одлева во делот на нелегалните финансиски трансакции, од кои што корупцијата и митото заземаат сериозен дел. Значи во просек некаде околу 6% од бруто домашниот производ го снемува и спарува од платно-билансниот систем на државите во овој регион и поготово во Македонија. Податоците за Република Македонија од оваа реновирана институција се дека некаде околу 520 милиони долари на годишно ниво се изгубени во просек за последниве 10 години, што вкупно доаѓа до сума од 5,2 милијарди долари. Науката одамна потврдила дека ниските нивоа на демократски развој одат со високите нивоа на коруптивна методологија на владење. И сега некој може би дури и смислено ја назадува демократијата за да оствари еден нетранспарентен амбиент на трошење на јавните пари со цел да оствари коруптивна добивка од целата таа ситуација. За Македонија тоа е сериозна загуба. Државата не успеа да се справи со одливот на овие средства од својот платно-билансен систем. И тоа, овие податоци се земени од централната влада, од локалната влада, односно од општините и од централните државни институции на Република Македонија. На основа на тие податоци во платниот биланс, доставени до Меѓународниот монетарен фонд и Светската банка, значи не од опозицијата и од ЗАЕФ, туку од реномирани државни институции, доставени податоци, вмрежени низ економетриска матрица, го даваат податокот дека испарува во платниот систем на државата цирка половина милиарда на годишно ниво. Затоа имаме толку низок квалитет на животот, затоа животниот стандард во Македонија е на толку ниско ниво. Но оваа состојба е добро ослика на
И науката одамна покажала дека само два индексни поени, два индексни поени намалена корупција во државата, директно придонесува за 4% раст на приватните инвестиции, купните домашни странски. А тие 4% раст на инвестициите директно влијаат на вработувањето и директно влијаат на порастот на животниот стандард, кој што математички и економетриски е пресметено дека 0,5% од бруто домашниот производ по глава на жител на годишно ниво ќе биде принос од само два индексни поени на скалата од 0 до 10, или што 0 е најкорумпирано, а 10 е најмалку корумпирана држава. Затоа Фронтот за демократска Македонија постави високи цели. Високо поставените цели се единствениот пат за успехот на државата. Нашите високо поставени програмски цели, кои што ќе бидат основа на програмата за изборите 2016 година, е Македонија, конечно, за прв пат во историјата на своето постоење да внесеме во зоната на полни демократии. Тоа може да се постигне. Македонија да се внесе во зоната на просперитетните нации, Македонија, конечно, да ја изградиме како општество каде што ќе имаме сериозно висок животен стандард. Македонија да ја изградиме како општество на сретни и задоволни граѓани. Овие високо поставени цели ќе ги оствариме на следниот начин. Прво, приматот на индивидуата ќе биде основата на сите владени политики, основата на престројување, на ресетирање на целиот политички систем и политичкиот поредок. Поединецот ќе го поставиме на највисокото можно скалило на обштествениот пиедестал, целиот систем да пулсира во име и за сметка на поединецот и на индивидуата. И ова е ренесансен концепт не само во Македонија, него и на тлото на југоисточна Европа. Второ, системско позиционирање на траекторијата на просперитетот. Според програмата за развој на Обединетите нации, компонентите на просперитетот се прво и основно материјалната благосостојба, односно квалитетот на животот или она субјективно чувство на задоволство на индивидуата дека постигнала и е задоволна од постигнатото во својот живот. Значи, тоа е растот на бруто домашниот производ, забрзан раст на животниот стандард по геометриска прогресија во Република Македонија. Фронтот за демократска Македонија, ФРОДЕМ, ја изработи проектната рамка на така наречен проект Захе според Евангелие по Лука 19 глава 8 стих, кој што понатаму сериозни тимови на економски експерти ќе го разработуваат во сите детали. Со овој проект е предвидено формирање на посебен фонд македонски инвестиции или Macedonian Investments Main. Фондот ќе ги има дефинирано средствата од целите на проектот кои што ќе се остварат, потоа од продажбата на несуштинските јавни предпријатија, потоа од внатрешни ресурси и целосно заокружување на процесот на ревитализација на сите пропаднати, ако што може да бидат витални стопански субјекти во Република Македонија, преку брза и енергична концепција за заокружување на браунфилд инвестициите во Република Македонија. Понатаму од заштедите во буџетот, но и од надворешни извори. Значи, ова ќе бидат изворите на средства кои што се дефинирани за тој проект. Проектот ќе биде постулиран на три компоненти. Првата компонента, од остварените средства во фондот, значителен дел ќе оди за ваучери на сите полнолетни од 18 години нагоре граѓани на Република Македонија. По принципот од народот за народот, Фронтот за демократска Македонија ќе се обиде да исправи 25-годишната неправда на оваа бескрајна транзиција на која ние сите сме подложени. Втората компонента ќе бидат капитални инвестиции, брза гасификација и масовна на цела територија на Република Македонија, брани, соларни резервати, брза железница и модерни автопати. Третиот столб ќе има социјална здравствена компонента, односно подршка за лечење на тешките дијагнози во странство за кои нашиот здравствен систем се уште не е способен и нема доволно капацитети. Понатаму, покрај материјалната благосостојба и покрај приматот на индивидуата, третиот столб на програмските цели на ФРОДЕМ ќе биде
слободен пристап до високо квалитетно образование со цел да изградиме образован млад човек кој што ќе биде конкурентен на својата генерација од развиениот западен свет. И тоа е можно да се постигне. Четвртиот столб е слободен пристап кон високо квалитетни здравствени услуги, затоа што здравите индивидуи се секогаш непресушен извор на највредниот ресурс на општеството. Покрај овие работи во делот на компонентите на просперитетот, значи третиот столб на програмските цели ќе биде бескомпромисно за правдата, слободата и еднаквоста, рековме, ќе ја вратиме Македонија, односно за прв пат ќе ја устоличиме во зоната на полни демократии. И последниот столб е со ревност за нов вредностен поредок, значи македонското општество да го поставиме конечно на нови вредностни основи, каде што доблесноста, вредностите и интегритетот ќе бидат нормирани во политичкиот систем, бризгани во односите на политичкиот поредок и оттаму добрината, милоста, човечноста конечно мора да прострои и да пулсира, да стане значаен белек на институциите на системот. Сето ова го правиме затоа што за нас само најдоброто е доволно добро и конечно Македонија и нашата нација, секој еден од нас не сме повеќе да се задоволува со просечност. Ние нудиме повисоки цели и имаме по-висока визија за идниот развој и идните перспективи на Република Македонија.